Битолна за 20 години има 10.000 жители помалку. Велес го напуштиле 6.600 граѓани. А од Гостивар фатиле ки да вела 20.000 души. 17.000 кичевчани му рекле чао на Кичев. Леле, од Кучани се иселиле 6.500. 7.400 комановци фатиле джаде од Команово. Истото му се случува и на Прилеп. Петка. Како петка, бе? Па, ми пулсира петката. Трябваше да ја направам. Леле, слушай. Слушай го, 30% од пензиите се исплаќаат со пари од државниот буџет, пошто пензискиот фонд нема пари. Леле, како тргнала работава баба и дедо ќе остана без пензија, бе? Ау, шиската ми реагира. Ми реагира на ладно, сега се дапи вода. Леле, не ми ја направиле шиската како што треба. Не знам до кај ќе стигне държава, бе. Ајбе, па и ти доста со глупости. Колко е саат? Саат? Па 4.15. Сега ќе не викнат. Се повикуваат сите патници за Лондон да пристапат кон влезот број 8. Време е, бато. Епа, време е. Хвалим на мама и на тато што киднале на време. Да, много сум глуп што не ја направих петката. Трябваше да ја направам петката. Аман, па и ти ке дойдеме летово, пак ќе си ги направиме сите заби, аман. Епа, за тоа служи татковината, бе, сестро. Ајде, идем у болје живот. Ајде.